Ручев на графче. И јас им реков, јас ќе бидам најдобрата балерина на целиот свет. Не знам, така ми дојде некако реално. Внатре во мојата глава можев да се видам дека веќе стојам во Большој театар. Не знам како да го објаснам. Тварно беа мали шансите, скоро невозможни, за јас да стигнам таму. Квално верував дека тоа ќе биде. Се јас си го кажав, тој ајде, никој не ме сфати сериозно дека јас сум сериозна. Большој театар ми беше во главата цело време. И знае дека ќе стигнам, што се гледав таму. Значи, на илјадници километри далеко од дома. Ова ти е шанса, еднаш се добива ваква шанса. Ние дома си ќе направиме за ти да си го реализираш сонот, меѓутоа конците се у твои раце. Колку што и делува страшно, од тука можеш да си го реализираш сонот и да го живееш животот така како што сакаш. Најбитно е да посакаш нешто и да се видиш себе си. И сега тој момент кога јас стигнав до Большој, таа златната сала на Большој театар, ми беше како дежаво буквално. Значи застанувам на средина и сикам, кога имав 9 години, јас тоа го видов буквално. Идов дека јас ќе застанам таму. Јас застанав, гледам златна сала, гледам тоа што го сакав од секогаш. Буквално на сцена си реков, еве сум. Кој нови, сака нови мајци? Нови мајчки! Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. Мене ми е иначе трета година ова. Скоро 150 епизоди, што од претходниот подкаст, што од овој. И не, може и ти пишав која ти пишав, дека од прв ден, да. Од прв ден ми е желба, ама на ниво на сон, значи на ниво на животна желба, да разговарам со балерина. Много ми е мило. И за до толкова стварно? Да, да, затоа што у мојот мозок нема, тоа е врвот на перформансот. Да. Уметност, спорт, посветеност, обсесија, значи тоа е врвот на перформансот у секој можен поглед. Се слагам. И си водам листа. И таа листа е стотици, стотици луѓе, долга на желби, на гости, на покани, на чуда. И немав конкретно име, само ми стоеше балерина или прима балерина, не знам. Запишано како, дали е прва или меѓу првите запишано, огромна, огромна желба, така што сум дури многу превозбуден, така што, као, не знам, не кем па ни да кријам дека сум возбуден, но ти стварно ми остваруваш некоја, ти кажам, животна желба. Многу ми е мило и фала на поканата. Јас ова време некоја почнав да гледам подкасти разни, значи во Русија додека бев, и сикам, некој да ме викне имена на подкаст, баш би било интересно, ме пишувате вие. Значи буквално во тој период. Сварно? Да. Секам никој да ме викне, баш би било интересно ака на подкаст. Никогаш не сум била, прв пат ми и мене. Знаеш, да. И ми пишуват и кам ето, тоа е тоа. Како знак? Шо и тоа си... милион долари, да? Ама си да, пишавме пред 2-3 месеца беше, да, ти си беше у Русија, беше, да. Да. Да, ти ми рече ќе дојда, ама... ама чекай. Ама колку те мислам, многу убав печаток ме остави, што одма ми потврди, да, дефинитивно ќе дојдам. Не сум тука, ама летото пиши ми ја, која беше, март-април, од март-април, ја на 29 јуни у календар Стефи балет епизода и дојде да и пишам да и подседам. Сеја бевте у Грција малце на одмор. Сеја бевме у Грција малце, да, да одмориме. На сонце, не гледам сонце многу во Русија, така да. Е, по уботи дошло што... Изгорев малку дори, ама. Колку, тоа некако како одмор ли е, како пауза, како нешто планско е? Пауза, да. Секоја година. Еднаш имаме само летоска одмор. Му треба на телото. Ама и... спортисти сте професионални човеч. Професионални. Петер. По цел ден, секој ден. Како е ситуација таму? Окей. Добре. Русија нема ништо? Па не, си да ме прашуваат тоа, дали нешто се усеќа, дали да. Ама тоа викам повеќе тука се збори, него што таму. Значи, си живееме таму реално. Абе, да, да. Сега цените што се покачија малку, нормално. Ама друго си живееме нормално, нема ништо. Државиште е тоа, бе, човек. Ти си во Перм? Само, во Перм сум, да, во Русија. Ама самата, ле, ја може ке ги грешам терминолошки сега, тоа е како се води како балет, театар, компанија... Да, тоа е Пермски театар, опера и балет. Таму има опера, има балет. Така, како и во секој... И сега летно време и нивниот репертуар си има пауза? Сите имаме пауза. Сите одмараме и опера, и балет. Така, значи театари одмараат. Значи нема ништо, да, затоа сте... Нема ништо. Како наставничките ше имаат. Да, летна пауза? Од прилика така е, да. А ви, зашо лайв перформанс треба да дојат луѓе да купи картата и гледа... А ги нема, да, да, да. И овие нашиве театари, да. Јули август немаат. Да.
Значи ти си се тука са, Скопје, до Скопје, август. До почеток на август, да, и после пак се враќам на работа. Од одма режим ке има таму? Од одма нема. Во Русија нема... Нема играчки. Нема таму. Играчки. Ја инаку морам да поздравам и Јана Серафимова од Fairplay. А, Јана Fairplay. Ми кажа дека да, сте разговарале, дали било интервју или нешто, да, не знам бе, кога. Како што ти реков, бев сум и се уште многу возбуден, се спремав многу за епизодата со тебе. И нешто ми кажа да ја пишам на Јана, дека ќе снимам епизода со тебе. И викам, вака, вака, Јана... Знаеше дека снимали предходно? Ја не знаев. А не знае? Ојма немав ја за Јана. Така ти дое? Така ми дое. Не знам, така ми дое само на Јана да ја кажам и пуштам линк од твојот профил. А, не, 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 кога го отворам твојот профил, стои дека Јана те следи. И така изгледа, сум си поврзал. И праќам на Јана, викам, Јана, снимам со Стефи после. Океј, okay, Стефи? Стефи, да, да, да. Стефанија инако. Да, Стефанија, ама Стефи е супер. Да. Викам, со Стефи снимам, унесва спан на Јана. Викам, и ми вика, имам прашања. Така што имам првите неколку прашања се од Јана. Имаш огромен поздрав од неа. А и од мене, Јана, поздрав и фала огромно. И од мене поздрав. Да. И од мене се шут. Така што да почнеме со прашања од Јана. Прво нешто што она ми пиша, вика, прашања за балерините и растот во висина. Као не е баш типично, односно може би не е како проблем е да се биде висока балерина. Може дали од физички аспект или не знам како. Ти си очигледно во рангот на по-високите. Јана ја интересира како, ако дека е тоа уникатно очигледно, како се справаш со тоа, дали, колку е тоа стварно фактор? Реално јас сум на граница, значи од прилика висока сум 173-174, тоа е таа граница, иако сум по-висока, мислам дека би било голем проблем. Прво, партнерите што играме со нив треба да не креваат, значи во балетот има многу тешки поддршки горе, кој што ако балерината е претешко и преглумазна голема, има да може ќе се повредат, така за. Така да јас сум таа идеална граница и повеќе не. Дури за мене е тешко да се најде партнер, затоа што стоиме на пример, стоиме на шпиц патики на прсти. Да. И скоро секогаш јас сум повисока од нив. Така да и естетски на сцена не изгледа толку убаво кога балерината е повисока од партнерот. Така да тие што се превисоки за жал не ги примаат во театрите. И дури и во школите, кога гледаат дека балерината може да порасне премногу високо. А као старт готово, ти растеш? Па да. Као да. Буквално, Кимера, а ти си 175, извини, колку и да си добра? Па, ако нема партнер за таа балерина, што ќе прави? Нормално, јас имам, например, другарки од Москва, што си имам запознаено, што е премногу висока и не може да ја примат никаде. Иако е технички иако спремна... Да, нема врска, висината е многу битна. Тоа што едноставно балетот не е само балерината на сцена, туку има и партнер, да. И треба да изгледа тоа да, убаво цела слика. Да изгледа, е цела слика, да. Така да знае да прави голем проблем висината. И ти си на граница. Јас сум идеалната, онака крај, толку повеќе. Ето Јана. Не е било добро. Друго што интересира Јана е очигледно голем фокус и нешто што е очигледно дури и за лајке. Потезите со нозете, скоковите и сите тие форми и силуети, како се викаат. Ја пак се извинувам што не знам до толку терминологијата. Но нешто што може би за лајкот не е толку очигледно е факторот на рацете, позицијата на рацете, движењата на рацете, како се постигнула таа елеганција и на Јана изразот беше смуднес. Грациозност. Да, движењата и положбата на рацете како нешто што е клучен момент во перформансот. Точно, тоа се учи во школа, морам да кажам. Сите тие раци, јас ги учев во академијата, дека што учев во Русија. И морам да кажам, руската школа, нормално е најдобрата школа во свет. И сите викаат дека русинките имаат најубави раци, најелегантни раци. Тоа се учи во школа. Балетот си има позиција на раце, прва, трета, втора и така натаму, алонже и тие некои термини. Така да се учи во школа. Има малку простор за креативност на самата изведувачка, као, оке, овие се положбите, ама са може би баш твојот начин на движење
суптилно различен. Како стил? Може. Како да, како ако ти гледаш други балерини, да, би приметила, а ова малку поинако ги движи, ова поинако, и дали е тоа дозволиво или не? Реално сите, на пример, кога играме одредена кореографија. И не можеш ти сам да си менуваш како сакаш, кои раце ти ги сакаш или како тебе ти е позгодно. Си има кореографија, ти е кажано како треба да си игри и така си го играш. До милиметар и нема зуцка. Сега, тоа важи за класичниот балет. Во модерниот балет, пошто нели постои модерен, okay, Современ, тука веќе кореографот може да ти даде малку слобода на движење. Да каже, еве, направи ти и така ќе оставиме. Како ти тебе згодно. А во класиката тоа не постои. Во класиката си имаш кореографија. Кршачка која се игра, да, пример, се знае. Да, се знае. Ако која и да е, така е. Да. Ако се раците тука пониски, тука треба да се пониски и крај. Нема тебе, ако ти е позгодно повисоки, да си направиш како ти са. Не. Значи, си има правила. Сега во модерниот, по современиот е малку послободно тоа. Мада јас сум по... Класичар. Јас сум класичарка, да. И покрај тоа, пак, добро истренирано око може да види разлика од перформанс од балерина до балерина. Иако на хартија ги прати истите движења, да, затоа што така мора, нормално, пак сега нешто го одредува нивото на перформанс од подобар, така, од другата. Точно, тоа е плюс емоцијата, формата на телото, подолги раце, дали има некои пократки раце, се тоа прави разлика. Дали некој со поголема емоција направил нешто, дали некој посуво паро направил. Има голема разлика. Во балетот сите ситници се битни. Брутал. Да. Вика, пак се уште сме секција Јана. Слаба, но многу силна. Како, вика, не е слабокрвна, како одржува здравје и сила и енергија и што воопшто наоѓа да јаде посебно у Русија? Чете, мислам дека е најчистото прашање што го добивам. Русија па позитивно, јас имам. Не знам, ја цитирам Јана. Да. Значи, најчестото прашање е дали се храниме со воздух. Тоа ми е нака, мислам, броеден прашање. Со 8 сати тренинг се храните. Да. Работата е што балетот е многу тешка, макотрпна работа. Секој ден сме во сала, по цел ден сме во сала, значи трошиме многу калории. Јадеме се како нормални луѓе. Буквално дори повеќе од нормалните. 5000 калории, да, може и треба повеќе. Не треба месо, не треба се. И сега нормално, стално викам, секој си има различен метаболизм. Балетот си бара естетика, бара да си на сцена убав, долг, слабичок. Некој, например, метаболизмот му е малку поразличен од... И треба помалку да јаде, например. Да пази што јаде. Некој може да јаде што сака. Да, би јасно. Значи, најбитно е да изгледаш убаво на сцена. Е, сега колку ти јадеш, што јадеш, како јадеш, на никој не му е битно. Okay. Индивидуално си. Да, значи, индивидуално си. Да, јас на пример практикувам здрава храна, секогаш сум практикувала. Не ми е тоа некоја диета, ама едноставна навика ми е да јадам овоше, да јадам зеленчук. Такви работи. Така, така и треба помалку се упалува телото. Така е. Ќе ти користи храна, да, подобро да кажам. Пазиме протеини да внесуваме, што стварно лага. Пак сте спортисти вие, нели? Да, на некој начин да. Ова не е заедничко прашање. Сега више полека идеме во нашиот дел, ама ова заедничко не беше за тоа што јас го пронајдов. Брендот Гришко е еден од најреномираните брендови за балетска опрема. И, ама поубава паралела ми да ја Јана. Вика, тоа ти е кон на Пандев, директ од Найк да му се јават, да биде амбасадор на брендот. Аха. Ти си, да, Стефанија, не знам дали си се уште? Се уште сум, да. Бренд амбасадор на еден од најреномираните брендови Гришко. Точно, да. Од сите балерини на светот, како дојде со работката да биде со тебе? Јас кога учев во Москва, добив писмо од нив на мејл од Гришко. Гришко ми пишува. И да, и читам, ми пишува дали сакаш да ни бидеш амбасадор. Мене, прво, јас сум обожавател на балетски трика, сукнички, холохопки, шпиц, патеки, се тоа, нормално сите ние балерини сме. И цело време си купував нешто. А сега тука амбасадор значи да ти даваат работи, ти да ги рекламираш и да ти даваат многу балетска облека и опрема. Тоа за мене беше стварно. И да рекламирам таков бренд беше стварно огромна среќа за мене и уште е. Секогаш ги спомнувам. И онака ти пишуваат и ти као, окей, ама како следуваше после те викна некаде? Отидов кај ни во Москва да си имаат место кај руски работат. Бренд? Руски бренд, да, ама го имам и секаде не сведа. Се запознав со Никола Јуревич Гришко, собственикот на
на брендот. Да, да, да. Се запознав, ми се знаеме многу добро со него. Така да, така се започна. И сега пред колку години почна вас работа? Отприлика пред 6 години. 6 години веќе. 5-6 години отприлика, да, откога учев таму. И си трае со работкава? И си трае, да, затоа што едноставно мене ми е убаво, згодно ми е во нивните работи, удобно ми е, што е многу битно, во шпиц патитките што ми ги прават, во триката и тие работи. Удобно ми е, на нив им се допаѓа тоа што јас ги рекламирам из целиот свет. Имаат некои интересни услови, као мора волку да носиш вака, не знам. Не, ти даваат некои, немаш некои кузни некакви услови, битно е, значи, многу убаво е тоа што можам да си изберам што сакам и ќе ми пратат. Тоа е. Кога сакаш, колку сакаш. Да. Вау. Што си гледам на интернет, сакам ова, сакам ова, сакам ова и ќе ми го пратат. Тоа е. Стига дома твоја бројче? Да, моја бројче ми стига дома. Без ограничување. Без ограничување. Јас можам да нарачам колку сакам. Ама сега нормално, јас имам задача, јас да постирам на Инстаграм, да постирам на интернет, да го носам, да ги носам по театар тие работи. Сакала некела ги носи, сакала некела, тоа е. Нешто многу тешко. А пред да ти бидат, си купуваше от тој бренд? Па, мајка ми купуваше. Да, тоа мислам. Ама мислам го носеше брендот. Го носев брендот, многу го сакав брендот, а палицките работи се многу скапи. Е, па тоа сега да бре, малце се поскапи од другите бренди? Многу поскапи од обичната облека. Да, например, еднаш шпиц патики околу 100 евра коштаат. Убаво трико околу 60-70 евра и така. Колку пара ти требаат патики? Па, вака сега. На колку се ротира? Патиките се делат, има шпиц патики што се направени со гипс, и има шпиц патики што се направени од пластика. Ти што се направени со пластика траат многу подолго од ти што се со гипс. Но, за жал, тие што се со пластика, мене не ми одговарат многу на мојата нога, на мојото стопало. Така да си ги носам тие со гипс. Тие малку ми траат помалку, ама па ришко ми праѓа го сакам, така да тоа не е проблем. Од прилика, месечно, околу 9-10 пара ми одат. Затоа што... Тоа е премногу? Премногу, да. И треба така да премногу е, не? Не, премногу е. Реално е премногу. Затоа што имам... Многу проби, многу представи, се кршат многу лесно. Они буквално си имаат као, овие, као толку, 20 сата у нив, толку да, траат. Да, се кршат реално. А 20 сата правиш за 2 дена. Нормално. Сега, например, сегаш ти можеш буквално, да земеш... Буквално. Има исто, например, може да земеш потврди за повеќе да ти траат, ама па потврдите не се згодни. И се... Ја зимам помеќе да ми се позгодни, но ми траат помалку. И сега исто јас шијам секој ден. Например, шијам ластици, шијам пантлики, тоа одзема многу време. Зашто? Само? Мора да се шијат шпиц патиките, за да не паднат од ногата. И мора да, како фудбалерите што носат многу, нели такви, како се викаат? Стегачи нешто? Стегачи, да, чорапи што им ја држи ногата, исто и шпиц патиките. А, бандажер, да, така. Бандажер, да, не знам сега. А, окей, окей. Да. Шпиц и тоа сама си го правиш? Сама си го правиш, затоа што на секоја балерина... Различно и треба, некој, на некоја две ластичи. А, не може они да ти ја испорачаат скроз спремна. Не може. Тоа мене како ми одговара, така си го правам. И секоја балерина така. Си шија сама. Фасцинантно, фасцинантно. Прочитав еден многу убав квот од тебе во некоја интервју што ти беше дадено. Ке го искористиме тоа да ги подобјасниме некои од врвните институции што се однесува на балет во светот. На прашање за твоето настапување и во рамките и на Болшој театарот, ти дори викаш, Болшој не е ни врвот. Work until you no longer have to introduce yourself. Да, тоа е мојата. Мораш да ми раскажеш малку повеќе за овој квот, да речеме, от ја прв пат се среќавам со... Стив Мартин, како? Епа, не сум го прочитал и гадо се. Ама ми е онака како многу работи, кажува. Да. Као work, тоа е тоа, работи, труди се до бесконечност, ама и во контекст на, као за сите нас други, Болшој театар е, тоа е тоа. Што немаме поема балет, знаеме што значи да. Майкл Джордан. Победникот на NBA, тоа е. Не, значи, сон на секоја можна балерина на планетата. Точно. Што ти и до негде и го имаш остварено. Да. Си била дел од, како си ка... Концертите таму, представи, имам играно таму.
треба да се врати како дел од екипажот. Да, да. Да. Епа, јас од овој крај ќе ти дадам прилика да се вратиш назад. Да. Како тоа Болшој театар не е врвот? Значи, прво морам да се вратам назад и што така бев малечка. Слободно. Морам да раскажам. Како почнав со балет, мајка ми е балерина, работи во Националната опера и балет. И некако балетот ми беше близок заради тоа што одев на представи, на проби ме носела, сум гледала и се тоа многу ми се допада некако. Не знам, костими, музика, вежбање, загревање, сето тоа некако ме заинтересира и сакав да се запишам. Е, сега јас бев, кажав на почеток, си бев буцка, си бев дебелка. И мајка ми рече, ајде ке те запишам, ама се така, за хоби. Се. Може, така, не бев баш балерина, не изгледав на балерина. Ете, оно Болшо няма да стигне. Няма да стигне. Да вежба нешто. Буквално, нека вежба нешто, да. Мене толку ми се допадна оваа професија, што морам да раскажам оваа случка. Бев 8 или 9 години дома со баба ми и дедо ми, ручавме графче. И јас им реков, сега е петок, ручаме графче, и јас ќе бидам најдобрата балерина на целиот свет, така им кажа. Не знам, така ми дојде некако реално. И работата е што можев да се видам таму. Внатре во мојата глава, можев да се видам дека веќе стојам во Болшој театар. Не знам како да го објаснам тоа. Иако не беше свесна за тој момент што е тоа, не знам. Во мала држава, во Македонија, Русија, каде беше Русија? Ние немавме ни некои финанси, немаше никакви шанси. И држава нема некој школа за балет. Да, и државата, да. Стварно беа мали шансите, скоро невозможни, за ја да стигнам таму. Ама верува во тоа. Значи, буквално верува дека тоа ќе биде. Сега си го кажав, тоа ајде, ќе биде некогаш. Никој не ме свати сериозно, дека јас сум сериозна. Тоа што го кажав, беше стварно. И од тогаш, почнав да работам и балетот си го сватив многу сериозно. Многу. Гледав видеа на YouTube, пробував, вежбав по цел ден дома, затоа што Болшој театар ми беше во главата цело време. И знае дека ќе стигнам, што се гледав таму. Затоа, кој не гледа и кој не слуша, морам да кажам, дека најбитно е да посакаш нешто и да се видиш себе си, дека го правиш тоа. Да си дозволиш да се видиш. Да, да се видиш. Јас се гледав. И сега тој момент кога јас стигнав до Болшој, имав таму концерт, таа златната сала на Болшој театар, што гледав на интернет само. Кога за првиот пат зборуваш? Да, првиот пат кога излегов на таа сцена, ми беше како дежаво буквално. Значи, застанувам на средина и сикам, кога имав 9 години, јас тоа го видов буквално. Видов дека јас ке застанам таму. Јас застанав, познато чувство. Гледам златна сала, гледам тоа што го сакав од секогаш и знае дека ќе биде, сикам. Си припагам тука. Буквално на сцена си реков, еве сум. I arrived. Тука сум, да. После толку време стигнав. Да. Си обеќав и стигнав. А чекай се, како стигнуваш до Болшој да играш? Ај тоа искуство се облекувал на Валда, тоа да. Која влагаш у театар, шо и да е? Значи, прво да кажам како стигна до Русе. Толку ситуација во живота. Од гравот се идеме на... Од гравот продолжуваме. Значи, како стигнав јас до Русија? Најголема желба ми беше да одам во Русија, нормално, гледав YouTube видеа, документарци и се тоа. Одев на многу надпревари за некој да ме примети, можеби, и да ме земе во некоја школа. Каде одеш на надпревари? Одев, па бев во Загреб. А, тука, локално, тука, Балкан. Во Италија бев исто, во Америка бев. Се со цел да некој да ме примети и да ме земе во театар. Во школа. Да учам не тука, туку некада надвор. Сад на спортскиот свет не е познат балетскиот не толку како скаут има исто како. Па има, си гледаат потенцијални девојчиња. Да, потенцијални, да. Слушај девојче. Да, на пример директора на некоја школа или така натаму. Некоја позната школа во Москва, да, рецимо, и тој. Да. Мене така ме видоа во надпреварот во Америка каде што бев. Ми напишаа писмо и ме поканија на еден од најдобрите надпревари во Русија, за кој јас многу сакав да одам, ама искрено тамо беа најдобрите. Јас бев многу малечка, бев 14 години и си викав, аре се арабеск, арабеск се вика над преварот. Сакам да одам, ама стварно беше многу нереално. Не се надпреваруваат со годишта? Се надпреваруваат со годишта, но таму се надпреваруваат русинки, украинки, најдобрите школи што ги имат. Крем дела крем кренив. Да, јас ке се надпреварувам од Македонија, од малечка држава. И не мислам дека можам на таму реално уште да стигна, малечка бев.
И еден ден ми стига покана од тој надпревар. Понатака? Прекани ме на тој надпревар. Па, на 14 години, тука негде, тој период, ага, кога сакав да одам на тој надпревар. Ти не е пријавена? Не пријавена, воопшто, не. Јас само сакам да одам, сакам, се спремам, така, следна година може би или не знам, сакам да одам. Ама сикам, може би уште со малечка или не знам. И ми стига покана. И со мајка ми ме канат на надпревар, кој што сакав да одам од секогаш. Така да се спремам, одам на надпреварот. Спремам со професорката Кушевска, која што тука во Македонија е најдобарта професорката по балет кај нас, која завршила во Русија. Се спремам со неа на кратко, одам таму, ги поминувам сите три круга. Ние реално очекувавме еден да поминам доволно е. Извини, како изгледа надпреварување во балет? Надпреварување во балет. На кратко. Круговите. Зашо на кратко? Па за приказната да се прошу. Надпреварот има три круга. Еден круг играш две вариации. Вариација тоа е кратко делче од некој балет, минута две. Ти кажуваат на лица место или ти што си има спремна пред... Ти сам си решаваш. Mm-hmm. Да, си го вежбаш тоа во сала и после одиш и се надпреваруваш. Вториот круг исто се бараат две вариации, третиот круг исто две вариации. Значи за девојче, 14 годишно девојче, 6 вариации да ги спреми беше стварно нереално, многу тешко. И си сама на сцена? И секој сама, круг е елиминационен? Да. Ве оценуваат суди? Да. Не оценуваат суди, ги играш двете вариации и вечерта чекаш кој поминал, кој не. И се работата, ние отидовме да ме види некој. Да. Еден круг да поминам, доволно е. Да настапиш. Ке ме видите, ме примете, да настапам, да. Одиме, поминувам втор круг. Окей, втор круг. Го играм вториот круг. Трети што сум поминала, гледам. Нака баш неочекувано беше тоа. И третиот е финале? Третиот е финале, да. Така да на 14 години бев најмал надпреварувач, стигнав до финале, добив диплома за финалист. Тоа беше стварно. Колку луѓе има во финале? 8. Јас влегов во првите 8 од не знам колку, не знам колку беа. Уз тоа првото кој знае колку да, има првото. Многу, да. И од таму ме викаат во школата во Перм. Таму каде што уствари значи, работам видува. Сега. Да. Ме видо и ме зема, да. Си ја манифестирала. Време, да. Буквално, буквално манифестација. Самата си ја имаш манифестирано, да. Онака, универзумот. Точно. Животот што си го видала на 9 години, човеч. Ама секој го може тоа, јас сум сигурна. Секој го ж викам така. Ти верувам, ти верувам. Да. Ти верувам, ама додека не... Не знам некако како да... Ти сега ќе бидеш... Таа некоја која што ќе му го, како Жаре што вика, ќе му даде дозвола, ќе му даде, да, сите, секој може, ама... Да. Треба храбро за никој не превзима. Никој не превзима, да. Тоа викам секогаш, сите викаат, а што ако не ми успее, например? Што ако ти успее? Зашто да викаш, а што ако не ми успее нешто? Ако не ти успее, пак можеш да го правиш тоа што не го сакаш. Да, да. Никој не си вика, а што ако ми успее сега? Па почни. Почни ке ти успе, треба храбро и треба да се бориш за тоа што го сакаш. И да се видиш, да видиш како, не знам, стануваш пилот, да видиш како отвараш, не знам, некој голем ресторан. Да се видиш во тоа и се ке биде, буквално. Имаш размислувано од каде ти е од тебе тој мајндсет? Не. Не сум размислувала. Не, јас уште од дете имав само големи соништа, значи... Секогаш сикам да стигнам таму, до Болшови, до... секогаш сонував на голема, што се вика, од дете, не знам, ме тераше нешто однатре, не знам што. Знаев дека можам да постигнам тоа што го сакам. И една друга преубава изјава од тебе прочитав. Секој час, секоја минута, секоја секунда, сети се на целта. Целта ми дава енергија да го дадам најдоброто. И ова ќе ти го поврзам сега со како тоа Болшој не е врвот. Која е тога шта цел што се уште толку многу ти дава енергија и те води? На каде? Мислам дека во балетот секогаш може подобро. Никогаш нема, например, точка тука, до тука стигнав, ова е врвот крај. Секогаш може подобро. Така и да стигнам до Болшој, јас сепак ќе сакам да одам напред, ќе сакам да играм уште повеќе представи, да играм многу нови улоги и така натаму. Цело време можеш да се усовршуваш. И например, само еве например Лебедово езеро, така? Да кажеме, сум стигнала до Болшој, сум стигнала да го играм Лебедот во Болшој театар, но секогаш можам подобро. Можам да се трудам тој лебед да стане уште подобар.
помек, понежен. Нема стоба оваа професија. Так, так и предпоставувам, да, а сакав многу убаво го кажа. Целта е како подвижна цел. Точно. Да, ти убаво кажа, не е тоа точка фиксна. Нема фиксна точка. Е, и браво, фала ти многу што така го редефиниравме зборот цел. Оти многу ми се свиѓа да почнеме да го воведуваме тоа како идеја. Дека целта е всушност нешто, подвижна цел, не е фиксна точка. И таа подвижна цел, ти можеш да ја дадеш каква сакаш рамка. Во твојот случај е ти лично да бидеш се подобра и подобра балерина. Така е, да. Секој треба да има цел. Тоа те мотивира да одиш напред. На 14 години мајка ти те остава пред вратата на интернатот во Перм. Да. Ник затворија железните врати. Бак. Раскажи ми го тој ден. Тоа беше... Стварно бев малечка. 14 години, мајка ми... Ти завршила основно? Основно, да, само што завршив. Девето ваше случаја. Да. Мајка ми дојде со мене во Перм да ми испрати. Мислам дека стварно тоа е сцена за на филм, стално викам. Нака, чао, ќе се видиме за, не знам, за една година. Прв пат. Не знам никој, немам пријатели, немам, не го знам јазикот воопште. Не знам да комуницирам. Русите не зборат англиски, многу ретко кој зборува. Руски не знам. Горе-доле разбираш нешто, ама не е тоа. Горе-доле, да. Никого не знам. И сега доаѓа момент, интернатот се затвара во 9 вечер и ми кажат готово, влагај внатре, така малце по-руски строго. Влегување готово. И ни ги затвара, желени се да врати, мама, чао. Тој момент немав ни картичка, ни интернет, ни можеше мајка ми да ми се јави, ама воопшто, значи, интернатот ја мислам. Нема? Па немаше. Таков руски стар интернат, таков, да. Ништо немаше. Така да, за мајка ми мислам дури по-стресно беше. Кај остави сега ќерка ми? Не беше баш, беше страшно беше. Ама и двете бевме храбри. И за искуството тие први денови, тие први предизвици, полека навлегуваш, да. Ти некако ти легнува. Искрено, почувствував дека сум на право место. Почувствував конкуренција, вистинска, здрава, вежбање секојдневно. Тоа што го сакав цел живот. Строгост, да те искара, да те удри. Го сакав тоа. Зашто гледав документарци, гледав документарни филмови, како руските професори се многу строги, нели? Сакав. И ти ги добиваш. Да. И на мајка ми викав, сакам и мене така да ми вика, да се строги со мене. Сака, затоа што само така се добива резултат, реално. А тука кај нас не е така. Леле, те молам нареден пат кој ќе дојдеш на подкастот, размисли на истото прашање. Како го имаш воопшто овој мајндсет? Ти сигурно знаеш дека ова е неверојатно ретко и уникатно. Извини, колку години имаш моментов? 22. Скоро во септември 20. Значи 2018 се случува ова? Па отприли, не, 2017-та јас отидов во Перм да учим. Да. Ама не, мене ми е ова... Почетокот на нежноста у светот, мислам, добро, да. Пак си ти млада генерација, кеш, ама да. Ова е апла како на филм, како што да. Кажа. Па, дете искам... гледа дисциплина, олд скул, и тоа те возбудува. Да, јас реков, ама сакам и јас така. Ба, 99 кога ќе ги одби. Тоа ќе биде многу... Те молам, нареден пат сакам дознај од кај ти овој мајцет. Ја имам некои, може би, предпоставки, ама... На првиот час тоа се случува... На првиот час, да, влегувам... Разлика строго, според, ја те молам, тишина, со Македонија. Нема зборување, нема баш руски час. Секам, да, тоа сакам. Дома. Ужива, буквално дома, да, ужива, буквално. Знаеш, дека друг нема да зезне, нема да зборат, нема да се церекато на мони. Да, баш така. Здрава сите се таму професионалци. Да, и сите се добри. Сите што стојат до мене, гледам, сите се добри. Мислиш, легитимни балерини? Балерини, да. Сите талентирани, сите способни. И јас меѓу нив. Така некоја, јас сум борец, сакам да се борам и се борев секој ден, така да излезам напред, што може повеќе. Пошто пак странец сум, така русите си се... Се беа русинки другите? Па, скоро сите, сега... Колку имаше увозни како тебе, така да ги во Перм имаше... Аквизиции, импорт. Во Перм имаше доста странци, но подоцна за една година јас одам во Москва, добивам стипендија таму, ми дава стипендија
во најдобрата школа, најдобрата академија во свет. Одам таму и таму влегувам во руски клас, кај што сите беа руси, само јас бев од странство. Само ти си странкиња да, толку? Да. И тоа беше така. И како изгледен час? Имаше разлика од Перм? Па, атмосферата? Разлика. Не, слично е, затоа што тоа е таа руска школа. Таа е руска школа. Но тоа вика, многу ми се допадна што има конкуренција, има здрава конкуренција, нема завис, нема љубомори, затоа што сите сме добри. Сите сакаме да бидеме подобри, се бориме, и борба и вежбање, баш така е на многу убава атмосфера, стварно. А баш и ти го забележав тоа и на други и на други интервјуа имаш кажувано здрава конкуренција. Да. И баш такава те подпрашам, знаеш, ние филмови, слушаш моабети, здрава конкуренција, ама не баш, знаат таму и да има некои политички игри, не знам, тралала. И ама не ми делува како да е тоа вистина. Не е така. Не викам дека немало некои случаи, да, исто често ме прашуваат, ви ставаат ли стакло во шпицпетиките, например. Не мислам до толку, не, не, тоа да, ама. Имало, тоа е што знаеш. Порано се случувало така, да, например, игливо, костимот да ти стават. Имало порано, ама сега веќе нема такви работи, реално, да, имало. Стварно, работата е сега, например, една улога е, вежба две балерини и сега ако истам стакленце, јас ки играм, а не она, така било порано малце. Ама, пак да ти кажам, не толку често имало случај, ама некако... Твоето искуство не беше такво? Не, и околу мене немало некој такви случувања. Тоа може би порано било. Ама, конкуренција здрава, баш така, тука не е така. Значи, која велиш здрава конкуренција, стварно, вистински, искрено, нема ништо тука... Нема ништо, еве за театарот... Не здраво, да речеме. Нема ништо не здраво, еве за театарот, ќе кажам, разлика. Кај нас во театар во Русија една улога е и вежбаме 4 балерини за таа една улога. Значи сите си помагаме. Сите доаѓа прима балерина кај мене, може ли да ми помогнеш, може ли да ти помогнам, значи си помагаме, а сите се бориме за една улога. Тука такво нешто нема. Тука ќе се испокараат, ќе се тука е скроз друга атмосфера. Или прима балерина да ќе глуми главна. Балерина се да ќе се прави важна. Испод част други. Реално тоа и се случува, да. Таму нема, таму сме сите исто, дали прима, дали солистка, сите си вежбаме, една, например, пробуваме една улога и сите си помагаме. Мене тоа ме зачуди. Ај таа хиерархија објасни, прима е таа што да, е number one. Да, прима балерина е главната, number one што е, да. Последна... Шо се проценува дали е прима? Години, искуство, не. Нормално и према способностите, мислам, него. Значи, обично... Треба некоја возраст да си... Да, не, обично кога дојдеш од школа, почнуваш со ансамбл, тоа е... Така, јасно играш да, цела така, работа. Ансамбл, становаш солистка, ако директорот гледа дека... Солистка дека... значи да имаш момент сама имаш, на сцена, да, кога шо ќе изиграш нешто. Добро. И кога веќе гледа... Оваа може повеќе, ти даваат шанса, ти даваат улоги, главни улоги, гледаат дека можеш и да ставаат прима. Прима, значи ти си таа. Значи таа си, таа си, да, број еден. Врвото тој. Тебе нема, да. И сега јас имав таа среќа да Пермскиот театар ми предложи од школа. Јас да почнам да го вежбам Лебедот во Лебедово езеро. Тоа го игра примата? Тоа го игра примата. А јас девојче од школа. Значи, не знам дали се случило во историјата на балетот така од школа некој да почне Лебедово, да. Баш на телефон со директора тогаш зборував, ми кажа, јас планирам за вас Лебедово. Нормално, најголема желба. Лебедот, значи, на секоја балерина. Ама толку брзо да ми се исполни тоа. Беше чудо. Многу чудо имам во живота. Фама. Како и достави. Да, како и гледаме се дека. Така да, многу одам чудо. Во театар и почнам Лебедото. Са работата е сите во театар. Која девојче, во шо дојде се? Ти си 17-18 години. Не позната играш главната одма. Никој не ме знае уште од школа. И се, некој, например, во ансамбл стои, доаѓа девојче од школа, Лебедот. Која девојче, во се, Лебед ти дали одма. Така да, баш така, веруваа во мене. И тука се уште здрава конкуренција беше или? Секаде, цело време во Русија здрава конкуренција. Нема љубомори, завис. Сите сме добри. Ќе дојде да праша, како да веќе ти стигна прима балерина да си од школа? Да, ама не. Да ја тренирам со тебе, бар. Работете што во Русија има доволно представи да сите што заслужуваат играат. Да, нема да. Некои... Така да не се... А, тоа е оно, колачот е доволно голем за балетот, сигурно. Таму е крем дела крем на планетата, изгледа. Да, така е. Така да, ако се покажеш, ако се избориш за прва улога, ќе играш.
кои се избори ќе игри, има за сите представи. Ако Рише. Ти си, например, со листу Болшој, да. Че за други веси тата-мата помалите, например. Да. Така да. А ако си прима, тоа е како еден вид гаранција дека имаш одеден број настапи на репертуарот или не постои гаранција? Да, па ако си прима балерина, значи дека ти можеш да ги изиграш овие главни улоги, како што се Лебедово, Китрево, Дон Кихот, Никево, Лабрадер. Значи, ако една балерина не може да ги изигра овие главни класични улоги, не може да ја прима. Ама по дефолт значи дека таа ќе ги игра или се вика прима само за тоа што знае да ги игра? Ако те стават, ако си прима балерина официјално, не може да ти дадат да играш ништо подоле од главна улога. Не може ако да ти печате дадат, некој да, да рече. Не може, например, да стави во ансамбл да стоиш, а ти си прима, не. Така, така. Ако... Испод часте. Да. Ама и као од страна на неа сега, тоа е посебен вид на договор, некоја гаранција, да, како година дена ти гарантираме, некако така. Година дена, еве кај мене е така, година дена ти гарантираме дека ќе бидеш прима. Значи баш и, така е. Да, ќе играш главни улоги. Да. И сега в балетскиот свет еве на нас бе, се може да се случи повреди, како што ги има милион. И се. Така да си има една година, на една година си потпишуваш договор. Јасно. Да. Ако сигурно, ама не баш толку сигурно. Да. Да. Ако да. Директорот е задоволен од тебе, подпишуваш пак и продолжуваш. Така да и тоа некако те мотивира. На една година ти ја договорат. Мора да се гори покажеш цело време. Да. Нема опуштање, одмарање. Ти да. Прочитав сега неодамна како се рехабилитираше од некаква повреда. Што? Раскажи ми малце повеќе, што се случи? Да, имав јас повреда со коленото, си имала многу повреди. Реално, повредите се еден многу... Неизоставен дел од професијава. Значи нема балетан балерина што немала повреда. Нема, тоа е многу викаде што правите вие балерините, скокате нешто се вртите. Не го значи, не ги слушам ти. Толку не е така. Толку има сериозни повреди, тоа е таква мокотрпна работа. Повредите настануваат кога телото вика јас веќе не можам. Значи аман престани. Одмори малце, тогаш се појавуваат повредите. Јас исто така многу сакам се заборавам во сала многу често, значи 5 сата можам да не излезам од сала. И на крај после представа да ми се случи некоја повреда. Зашто претерувам реално, еве искрено, сум претерувам со вежбање. Така да, имав повреда со коленото, го средив тоа, фала Богу, во Русија со разни терапии и така натаму, така да се адапкуски се продолжам. Ама повреди се случуваат. Тоа значеше дека некој период треба пауза. Нормално. Значи некој те замени таму. Па да. Тие што се другите прими си играат. Другите да. Три. Другите ама три. Не ти беше многу под ризик местото не, за после за така. Враќање. Работата ако на директор ти му се допаѓаш, ако публиката те сака, ако си посебен, ќе те чекаат и години. Да, реално. Да. Има балерини одат на операции, по 7-8 месеци година се рехабилитираат и се враќаат. Така да... Ја кажав на почеток, значи за мене врвот на перформанс во многу полиња споени во едно. Ама ќе те замолам да пробаш да доловиш ти. Еве ти сама кажа, многу луѓе се у заблуда некој, а вие си рипката таму да, си. Буквално. Пробај да доловиш колку неверојатно многу време и труд во нај basic тренинг се поминува. И од аспект на години, ама и од аспект на самите сати, day in, day out. Да. Значи, прво да кажам, балетот се споредува со рударството. Не знам кој знае. Рударите па ние сме. Да. Значи, потежина. Балетот е една од најтешките професии во светов. Рудари и балерини. Значи, добро, прв пати ја слушам ово. Да. Не ми требаше да ми кажа. Ја на број еден секако ве ставам. Да. Значи, затоа многу ме нервира кога ќе ми кажете што е балет, нешто играте, скокате. Нема за стена прстите пробај да, напрега тоа. Или на пример еве тука ќе им кажам балерина сум и прва ќе ме прашаат знаеш пага? Тоа е првото да. Прашање. Не, стварно не вера тоа, значи и следното е кога ќе кажам балерина сум, не, ама што работиш? Ти балерина си, ама што работиш? Ама кај го кажуваш тоа во Скопје? Во Скопје. Нормално, добро, нормално. Во Русија ќе кажеш балерина сум. Капа доле, принцеза. Доле. Да, значи ројал. Да, стварно. Ама таму да си Знам. Да. Е па прва лига кошарка или во NBA играш? Да не се фалам, јас сум од овие втори.
Ко ми каже некој балерина, па, да, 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 така јас, да. И кој левел и да си достигнал? Кој левел? Респект. Ама, затоа што јас ја знам и ова тренирачката страна, да, па пробај тоа да го доловиш. Секојдневни, секојдневна работа во сала, по цели денови, буквално. Значи, денот ми почнува во 10 са бајле, фала Богу, не во 7 или 8, ми дава да поспиеме малце. Во 10 часот ни е загревање. Цел театар се собира во сала и се загрева. Имаме посебен час за загревање, на стап се држиме, се загреваме. Салата е онаа со гледалата со стапот, да, посебен час за загревање, само да, како средина, скокови, веќе таму си жива вода цел, значи сат и полтра, да, сат и полтра, за да може да го загреш цело тело. И после од 12 до, зависи колку представи имаш во, во неделата, во месецот, си пробуваш. Може во 10 вечер да излезеш, сум излегувала во 11:30 вечер. Ме викаат, тоа се 12 кафе, сата. Ајде на кафе, вечер, секам, каде на кафе, сега завршив, утре пак морам да станам. Да, значи балерините многу ретко имаат приватен живот, исто тоа, социјален живот. Нема, нема, нема време. Професионални спортисти? Врзни. Да. А за да успееш, мора едноставно да се фокусираш екстра, на ово. Да. Поправи ме ако имам погрешен впечаток, ама како да не ти пречи тоа, како не ти фа, немаш ти, да, кога кажа сега ова немаме социјален живот. Така сум растена. Да, има луѓе што ќе кажат, еј леле, ќе ти биде криво, си, ама не ми дел како да ти е ставот као... Зашо да ти е криво на болшо јаш играш? Да, не, као дека ти фали, не ми делуваш као да ти фали социјален. Не, не го правиш тоа што го сакаш. Јас уште од малечка така си живам, така. Јас уште од малечка си живам така. И се ми вика, како не ти се оди од диско или... Не ми се оди. Старо не ми интересно таму. Кој некој што така гейминг, да, игра цел ден, да, така да. Тебе ти интересува балет. Наставно, јас сум навикнала да сум во сала, таму мене тоа ми е скачање. Јас во сала да си вежбам, да си пробувам. Тоа му ти е социализирање со другите. Да, мене ми е тоа. Те разбираат. Да, ништо друго не ми треба, јас си одам дома срекина. И едва ја чекам да станам со бајле. Амбаливаво, значи... И тоа се како среки имам, што едва ја чекам да станам со бајле. Редко кој има таа среќа, да едва ја чекам да се разбудам. Да. Фала многу на, не знам, фала многу на се, на универзумот, на Господ, што ете, живеам таков живот. 12 сата тренинг и едва чекаш па да станеш со бајле. Не ми веруваат, ама стварно е така. Јас ти верувам... Шо резултатите си зборачу, ма ти верувам, не верувам. Не можам да стојам, например, често, не можам да стојам од умор и сикам, јес. Ама тоа си најздоволна? Да, добро сум работела, сум си спотила, сум си изморила, утре пак. Тоа ми ме мотивира се. Се воспалуваш на мене. Како? Се воспалуваат мускули? Да, цело време. Цело време? Цело време нешто боли. За тоа се загрева 2 сата. Па, знаеш. Кај нас викаат, ако не те боли ништо, значи си мртв. Така викаат. За балетот. Аха. Значи мора нешто да те боли. Или се немаш потрудено доволно. Да, или се немаш потрудено, да. Обавезно нешто боли. Нема една проба да помине така во шуми убава. Идеално. Да, ама навикнати сме едноставно. Ами е XM Pain, ситно рајки. Ги игнорираш. Да, нормално. Ке се намачкаш. Коби. Коби да го слушам. Коби Брајант, Майкл Джордан. Стално има глупо. Премлада си, не знам ни дали ти се познати. Како не го знам. Окей, извини. Намо го знам. Ама, Коби. Да. Така ми е. Ке направиме мала пауза, затоа што имаме и мало изненадување. Дојде уште една гостинка у студио. Баши. И сега не мора толкава пауза, нека влезе. Разбоди. Е, супер. Одлично, супер сме. Да запеам нешто. Немојте мол. Знаеш. Назад од пауза. И ја имаме и мајката на Стефи. Изненадувањето. Изненадување, не беше изненадување нормално. Се искористивме пауза. Марија Крстевска. Да. Огромна чест. Многу огромна благодарност што прифати и ти вака малце неплански, јас те ставив у незгодно, ама стварно бе фасциниран и колку повеќе читав за вас две, толку повеќе унесва спаѓав и затоа ќе ме извиниш вака незгодно што те замолив да седнеш и фала ти многу што прифати. Чест ми е. Јас сакам да те вратам на истото прашање и Стефи што ја прашав. На 14 години ја оставаш пред вратите на интернатот. Раскажи ми го тој ден.
Уф, да. Како што кажа Стефи, мене веројатно и потешко ми беше од неа. Единствено нешто ме тешеше што знам каде ја оставам. И јас, бидејќи сум истата професија, знам што е потребно и какви жртви се потребни за да се достигне тоа што она сагаше го постигне. Врвот. Значи, тука мислев дека е тесно за неа, дека не се снаѓа добро, дека нема да може, нема да има начин и од кого веројатно да го добие, да ја добие таа школа, како што ќе добие тоа во Русија. Единствен пат беше Русија, единствен начин беше да ја оставам пред тие железни врати и просто да почне да се го живее сонот. Значи, тоа беше, не можеше поинако и бев свесна за тоа. И до некој, на некој начин спремна, ништо ќе проаѓам, ништо ќе проаѓаме двете и така натаму. Меѓутоа, мислам, нормално не ми е криво воопшто. Меѓутоа, стресна ситуација, значи моментот како што го опиша, кој ги симна железните врати, она остана таму, значи на илјадници километри далеко од дома, картите, авионски прескапи, далеку, ние немавме средства, немавме, буквално секој месец беше борба и слично, и кажав, ова ти е шанса, еднаш се добива ваква шанса, значи ние дома се ќе направиме за ти да си го реализираш сонот, меѓутоа, конците се у твои раце. Значи, вака колку што и делува страшно и на почеток и се, од тука можеш да си го реализираш сонот и да го живееш животот така како што сакаш. Уште истиот ден ти мораш да се вратиш? Да, морав да се вратам, бидејќи толку све ни беше ограничено и средства и пари за хотел. Три дена порано бевме стигнати да подпишаме договор, да се уплати члана, ова школарина и тие работи. Така да немавме простор на за адаптација, него просто тоа беше тоа. Макар што и да останев и недела дена, исто тоа е тоа. Да, значи, има последен ден. Да, само ке се спролонгираше тој момент стреса, на неизбежно беше, така да... Јас имам 7 годишна керка и до некаде можам да се чувствувам колку неверојатно тешко било тоа. И да, за тоа сакав да те инволвирам, бар во овој дел од приказнато, ти сакам за себе да пробам да разберам ни што помина, некако не можам да замислам. И сега ние пробавме и мајндсетот нејзин да го ископаме од кај дошол. И моето мислење од претходно беше дека од кај да е, некако фудел има и од тебе. Там, веројатно, нешто, да. Нешто тој мајндсет од мала, низ годините, низ таквата уникатна подршка и разбирање, некако одиш против с некои свои инстинкти, ама во исто време истите инстинкти ти кажува дека тоа у ствари е патот. Да. И... колку време некако или дали воопшто е можно некако да се навикнеш после на таа дистанца, на тоа си оставила дете у странска држава? Знаеш, ти, во тие моменти е најбитно да не си себичен. Значи, најчесто родителите може тоа не е проблем, нели себично гледаме детето да ни е тука, да си е безбедно, да ни е на око. Меѓутоа, тоа не е опција. Значи, јас бев свесна дека за она да го живее, како што кажав, животот што го сака и што го очекува за себе, не може поинаку. Значи, ако ја држам до себе, ќе биде само нереализирана, несрекна, а вака има шанси да си го оствари сонот. И тука морав јас некако да се повлечам, да не размислам себично и да подржам тоа што го има наумено и што го наумил што од 9 годишна возраст, како што кажа, кога беше пуничка и кога сите кој ќе ми кажеше, мамо, јас најдобра балерина ќе бидам, бојшо и тоа, викам, тоа, сигурно, прито, пред една дела со макарони, викам, тоа, со тој апетит, само бојшо ќе те примат, да, сигурно. Така да се почна така наивно, меѓутоа, кога видов колку е сериозна и кога видов каков пристап има кон сето тоа и нормално како потржував на секој може начин и ја насочи во смисол кој е патот како да стигне до таму, мислам, најреално, во смисол дека без да свати дека треба макотрпно вежбање и жртвување и од тој тип, да не се гледаме, да не биде дома и така натаму, нема да може да постигне ништо. Значи, мора, ето тоа, мајндсетот да биде
просто така да размисли и така се насочи за може да си ги оствари со ништа. Да не е само да си кажаш, него и да. Или да се видиш, но и да стигнеш до таму, треба да се стварно пожртвуван, амбициозен, вреден и слично. Многу сум срекна што она успеа да си го реализирам, сам ја немав сумнеж воопшто. Само што ќе опрашав тоа, да, дали имаше трошка сумнеж која ја остави на 14 години дека ќерка ми нема да има проблем ни тука? Ни трошка, јас малце бев скептична, само бидејќи сме многу врзани и она беше релативно мала, малце бев скептична во врска со незиното, како тоа она ќе се адаптира там. Психички. Да, психички. Од аспект на друга култура, не, јазици. Не, од аспект на ја и уна, дека не сме заедно, дека е навикната на мене, навикнати сме двете, заедно да функционираме, да се буткаме, да се бодриме, да идаме напред и слично. Малце тука бев скептик, не беше многу самостална, така јас мислев. Меѓутоа се покажа дека и такако била самостална. Така да мислам дека родителите тоа ќе го сватиме, кога ќе ги пуштиме децата, дека се посамостални од што ние мислиме. Меѓутоа треба да им се даде шанса, да им се даде простор, да не ги држиме до себе. Тоа е дефинитивно така. Драго ми е што буквално она не само што беше амбициозна, вредна, него комплетно посветена и до степен да си го смени начинот на исхрана, да смени се, да направи се за да дојде до таму каде што планирала. Значи тоа е тешко. Значи, она како што беше пуничка, нели со големи соништа, ја вака ја седнав, не знам, се сеќаваш сигурно на тој момент, отворивме на интернет во Бојшо што се бара, односно килажа, висина и така натаму, како треба да изгледа, за да биде примена таму. Извини, на која возраст беше она која го правевте ова? Тоа 9-10 години. Баш тука, после графчето. Да. Да сватиш и буквално си ја седна. Буквално, да. Да ја кажам дека, за да одиш таму, треба да изгледаш вака и вака. За да го постигнеш тоа, треба да смениш начин исхрана. Треба да буквално се насочиш комплетно, не само да си сакаш. Толку и толку сати, толку и толку години. Да, патот е тој, тие документарци што ги гледаш. Доброто е што она и се допадна тоа, во смисол она сакаше да работи по 12 сата, шо вика некој да удри од тие бабите строги и така натаму. Не се и се допадна тоа. Меѓутоа патот го некако го трасиравме заедно, ги гледаше тие работи, мислам и ги посочив, бидејќи ја знам како е да се стигне до таму, што треба да се помине. Јас, например, лично не сум тој карактер, веројатно и не толка вјубен како не за во балетот, не сум толку амбициозна и сум си го знаела местото до кај сакам да постигнам, што да постигнам, тоа сум си го постигнала и ништо повеќе. Меѓутоа, она секогаш сакаше да биде првенка и тоа беше фасцинантно. Јас тоа не сум имала желба искрена. Она од малецка сака да биде првенка и тоа у најдобриот театар. И тоа е една онака момент, и така ако отскочна даска, мислам, првиот момент веќе она го, да, го има. Сакав да ме знаат. Сакав кога ќе ме видат, да кажат Стефанија помина. Да. Ете ти го изјавата, да. Точно така. И она буквално тоа се направи и да се навратам за заборави за тежината и висината и слично кога отворивме, нели, на интернет, како она треба да изгледа на тие години, сватевме кога има 8 кила повеќе. Значи 8 кила на дете од метро и пошто се вика, тогаш 8 кила повеќе. Токацко дете, тоа беше голема килажа, мислам, у плюс. И кажа, викам, Стефи, све тоа супер што има желба и што сакаш, меѓутоа, значи ако не смениш на начинот на исхрана и ако не поработиш на тоа, тоа ќе ти остане само желба, бидејќи балетот е естетика. Значи јас немаше нити да се вложам во неа, нити да форсирам, да она не го сменаше телото буквално, значи начинот на исхрана и слично, бидејќи не е само да сакаш и технички да се спремиш, треба и тоа и да изгледа. Што 10 години почнавте со исхрана? Да. И тоа не е за и кликна, мислам, која јас и ги кажав реално работите, до тогаш изборував, ама не и влегуваше многу во главче и се лапкаше. Така да джаби зборов, меѓутоа кој кажав дека за да влезеш тука, еве што треба све да направиш, односно нема јадење макарони од 12 вечер, нема јадење глупости, нема јадење благо, нема ништо. Ке јадеш, ама здраво. Значи, овоше, зеленчук, тие работи. Нема лебови, нема кифли, нема буреци. Сам тоа е реалност. Абсолютно. Тебе промената таа конкретно сега што ја збориме, ти дое како, окей, од утре нова страна? Буквално или? Од утре нова страна и готово. За да стигнам до таму ми треба ова. Уште од утре. Тоа е шо, бам-бум. Да. Не размислува воопшто.
Да, да, целта да. ми беше Большой театар, Русија, толку, ништо не ми сметаше друго. Мене малце како да го гребнав одговорот на прашањето со мајнцетот. Како да можам да видам тој истиот муабет што го имате направено. Еве, Стефи, еве, глеј што треба. Тоа, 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 тоа и тоа, тоа. Истиот муабет може да има две верзии на, на тонот и на ставот како излегува од тебе. Родителот кон детето, истиот муабет може да го каже, е, гледаш тука како треба? Да, да, да. Или, да, да, да. Или да има некоја ниво на возбуда, на воскит, како, како ова се доблесни овакво граници цели да се гледаат. Да. Така што во, во како си кана во твојот деливери на тој говор да речеме. Да, да, да. Тонот на, на твојата на твојот говор у тој момент има придонесено да тебе тоа ти биде привлечно, а не одбивно. Да, ме замисли, баш ме замисли, нека не ми текнало дека. Ова тебе. Инаку до тогаш што и да на пример кога имаше некоја настапче, нели, успешно, ќе кажам, што сакаш да те почастам нешто, ништо ти купам? Сендвич. И не може вака, вака балерина нема да станеш, мислам, на, на шала. Да, меѓутоа, да. На вистина, мислам, се е тоа потребно, стварно, и ти изгледот, и од мали, еве, 9-10 години, не треба да се вика, добро, пуничка, ама ќе се издолжи. Не, значи... Тоа сигурно ќе храна. Се да, ами да не се расширам. Да, ама да, нема да е за на полшој. Да, вистина е битно, сега естетиката е битна работа. Да. И сега јас, да, имам огромна почит и восхит за, за вашата професија, ама искрено немам до толку са, не сум информиран за колку е редко или не да мајка и ќерка заедно имаат настап. Па да, редко. Па редко е, да, редко. Интересно. Ми делува дека е прилично редко. Да, да, да. И многу ме интересира од, од, да ми го раскажете тоа искуство и од твоја перспектива и од твоја. Па мислам дека... Имате прво... неколку... Да, имавме, да. Ама така најшто што запамти беше Снежани седемте джуджи. Да. Кога јас бев Снежана, мајка ми беше Лошата кралица. Ова е кај нас во опера и балет. Да, во опера и балет. Така, баш беше интересно. Така, прв пат проби со неа, на сцена со неа, други емоции кон неа на сцена требаше да имам, нели? Интересно беше за брат. Не, најинтересно тоа сакам да кажам, брате, најинтересно. Он беше малечок тогаш, не знам, 3 години колку беше, и ја гледаше представата и после представа доаѓа да не гушне и мика, ама мамо, ти добра се, нели ти ја сакаш дада, нели? Пошто ја слушата кралица. Емоцијата кон Иза беше да. Различна на сцена, нормално, он беше малце изваден од памет. Да, зашто сега мајка ми лоша се. Да, да, зашто сакам да и нашата таму да, да. А како дојде до соработката? Мислам, во која, колку години си ти, каде те начекува јас ова? Јас бев прва година во Москва тој период, мајка ми си работеше во македонското балет. Да, јас бев во Москва и кога доаѓав на зимски распуст, ми предложија театар. Од кај нас тука? Да, од кај нас. Али би сакала да ја играш Снежана, да пробаш да, да вежбаш и да видиме како ќе излезе. И ја почнав и супер некако помина тоа. Да, да, да. Многу да. Ја сакав таа представа, така. Требаше и глумачки да ја направиш, и технички. Убава беше представата. Да, па прва главна прва улога главна ти беше. Прва главна улога беше реална, да. Аха, главна... колку години имаше тука? Права у средно? 16, да не имаше. 16, да. Не, после, да. А, после, да, првата Москва. Да, втора, да, втора. Да, да. Така да прва така главна представа ми беше и баш ми беше. А од твоја перспектива да играш со ќерка на, на, да. На тоа на таа сцена. Да, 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 интересно, сега кој интересно искуство, мислам, ја си го очекував тоа. Мислам, уште бе фактивна така. Со ќерка тренирана у Москва. Да, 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 и добро, добра ќерка има. Добра по балет нема збор. Интересно баш дека она играше главна улога, така друга е да игра ансамбл или пошто има нели многу мајки со ќерки во театар. Ама, добро, она да игра прва улога, а не ансамбл, некоја девојча, има разлика. Него сакав да кажам моментот кога ја сватив дека е она за на сцена родена. Тоа, аха, тоа има момент, ајде. Да, го немаме кажано, мислам дека. А, тоа беше момент на еден концерт, нели она се запиша да сакам мамо балет, добро, ајде си да сакат. Не мисля дека физички нема предиспозиција за тоа, ама викам, добро, сакат дете, нека игра таму, нека се забавља. Ја запишав и првиот концерт, првиот или втори? Првиот беше. Да. Првиот концерт во Македонско опера и балет
концерт заврша на школото, игра од Блесок. Е, и она напред беше, нели, у центар. Не беше соло, туку групна игра. Да, група многу дечиња, мали беа, колку, нели, 8 години, 9. Да. И игра, јас очите, а јас не сум човек што е... Така бар се сметам и се надвам дека така. Доста сум реална. Значи, и да е моја керка, ако сметам дека не... А, знам на што мислиш. Да, значи не паѓам у трансови. Леле, керка ми балерина, значи го гледам дека не е. Или ја бива, или не ја бива. Така, и апсолутно. И сметам дека тоа е најправилно, бидејќи ќе го насочиш детето правилно ако, не, ако си реален. Вака само ќе му наштетиш. Во смисол, ако не е физички има предиспозиција за тоа, джабе да ја форсирам, тоа никогаш нема го достигна врвот и само го уништува животот. Така да, од тој аспект тоа ми е многу чисто, во главата, сакам да сум многу реална и сум. И учите само не за ме беа. Значи, пак ја кажам, не сум ја некоја емотивна така што пак ја унесвес, поготоа што сум растана и јас на сцена и слично. Значи, буквално детето, јас да се расплачам на сцена, да се потрасам, значи, толку беше насмеана, немам зборове, него просто гледам дека е дело таа сцена, значи, немаше никаква трема во неа, беше толку сценична. Видов едно дете што него гледам дома, значи, сосема различно нешто, една самодоверба у неа, оно буцмасто, ама толку спуна со самодоверба, така изигра детето. Ја викам, ова дете е за на сцена родено. Нали, пустото, Господ рекол, не дебело ќе биде. Така беше тогаш. И тогаш знам, ја фасцинирана од неа, викам, Стиви, ова беше толку, толку беше добра. Јас да се расплачам, тоа беше момент каде што ја сватив дека во незе буквално треба да се насочам и да се вложам и се останато после на неа, нормално. Меѓутоа, тука сватив дека е детето за на сцена родено. И ете ти уште малце у мајнцетот. Да. Исто да кажам, джабе цела манифестација да не беше мајка ми, реално. Да бидеме реални. Стварно не беше лесно да отидам таму, зборам од финансиска гледна точка. Така звучи, решив, отидовме, направивме, беше многу тешко да се стигне до таму, финансиски. Немавме финанси. Спориш за академијата? За сите напривари, за се што правеше мајка ми, стварно и вакво ќе размислим, не ни знаеме како излезе се. Немавме воопшто финанси, никакви. А цело време од негде се појавуваше нешто. Да, секој месец не беше, мене дури ми беше криво, тоа сме го зборале често, ми беше криво што она не може да се фокусира на вежбање, само на вежбање, туку мораше се секира дали за следниот месец ќе имаме можност да уплатиме. И да, пошто за перм земав кредит, са Бојшо и она добија комплетна стипендија, значи околу 19.000 евра беше година, што беше онака, немаше никогаш да може да го платиме, меѓутоа стипендира баш од Руска амбасада и тука многу ни помогна. Меѓутоа требаше да се уплатат уште некои 3.000 евра годишно, 3.000 нешто, годишно за интернат и некој нешто ситно да има вака за надвор од интернат. Значи тоа беа околу 300 евра месечно. Вака звучи смешно, меѓутоа мене тоаш платата ми беше 300 евра и плюс кредитот од предходната година перм што ќе траеше 10 години, да. И се тоа беше онака стресно многу. И кој им пишав на Убојшо академија дека не знам дали ќе успеам да ги обезбедам тие 3000 евра годишно и дека можно е да не можеме да платиме, дека ќе треба си оди од таму. Они буквално, ама како за 300 евра месечно правиме мојот, па ние 19.000 евра вложуваме во неа. Мислам, тоа стварно така изгледаме, 300 евра не може да најдете. Како да им објаснам, дека 300 евра ми е цела плата, од која пола веќе ми е на кредит и така натаму. Многу, многу тежок период. Така да, чудо е како стигнав. Да. Чудо е да. Како се отворија сите патишта. Стварно е чудо. Со мојакање, у министерство, по фирми, значи буквално од никаде не добиваме целосна, да кажаме, сума што ни треба. Секта така цркавица. Ама, добро, тоа, викам, како Господ, никој не се отвори патиштата, некако се са заврши, дури и не знаеме како. Значи, буквално успеавме тие 4 години, со се перм 5 да ги поминаме и така сме баш горди двете на тоа и маца ни е нереално. Значи, вака, кога си правиме муавет, често викаме, како ова се изведа? Како е следниот чекор после академијата те вработува театарот тебе? Да. Ковид ја фаќа. Ковид фаќа, леле, ич некам да зборам за тоа. Тој период таму беше. Тоа не е главна тема со која што, зошто шубеше толку лошо?
Многу голем проблем, травма. Тоа те фаќа 20-та, ти си при крај на... Да, завршувам веќе скоро со академијата. Со академијата, да, морам да се вратам дома, затвора се, буквално. Граници затвора, интернат затвора, школа затвора и морам да се вратам. Се враќам дома, ама се не можам нигде да отидам веќе. Затворен, скрос. Не можам во ниједен театар да отидам. Вежбам дома во... Колку квадрати? 20 квадрати. Никој не можеше тоа да ти. Година дена вежбав дома во 20 квадрати. Значи година дена. Секој ден во малечко сопче. Зошто сепак си имав цел и затоа не се откажував. Целта ми беше во глава да стигнам јас, да бидам прима. Сека морам да вежбам, да го поминам сега овој тежок период и после ќе биде. И тоа не е недела, две ама, година. Ама година дена, јас психички, значи за мене беше најтешка година. Театарот урушен или се отвори тоа? Ма ништо не е година. Не може публика, а ушто нема која те гледа. Не била првата е сконс. Да, ке пуштат на една недела нешто. Да, повтори браво и леле. Немаше павиони, нема, па визи, нема шанси, па тоа страшно беше. А комуникација со Русија, као они нешто? Они тренирали, да. Ништо не може. Они не, сите дома тренираа. Ама као ти вика, одржавај, годи ќе биде. Меѓутоа шансите да се дојде до таму беа невозможни во тој период. И сега јас сум стварно фасцинирана од неа како уште не ми е јасно како успеа година дена секој ден са бајла да станува и со ист ентузијазам да почнува да вежба и да вежба по 3-4 сата од тие 20 квадрати. Мислам, тоа е тоа психа треба за тоа неверојатно. Мислам, јас тоа никогаш не би го успеала. Да, нема настапи, значи, нема цела ништо. Цела година. Да. Тоа агонија, нема крај, се викаш утре ќе биде, не, задутре ќе биде, не, за следниот ден ќе биде. Таа неизвестност, тоа лудило што се створи тогаш, не знаеме колку ќе трае, дали ќе заврши, кога ќе заврши, од друга страна не сме да падне од форма, да. Леле, во балет 3 дена да не вежбаш веќе, мислам, после треба 2 недели се враќаш. И как? Плюс, в моментот кој ќе викнат, ако не е во форма, ќе кажа, тај, извини, ние работава друго, да. Побаравме, друго добивме. Да. И како искочи од годината? Страшно беше. И страшно. Не бе во форма, затоа што не можев ни да скокам, ни ништо во толкачко сопче. Беше тешко да се вратам после, иако јас вежбав. Затоа балетот вака викаат, ако балерината пропушти еден ден, никој нема да примети. Ако пропушти два дена, ќе примети таа самата, а ако пропушти три дена, сите ќе приметат. Значи нема одмарање, нема пропуштање во балет. Мора цело време да вежбаш. Така да оваа година, таа година со короната ми беше... И еве завршува и вика, ајде назад. После ми се јавуваат од Перм, така ми пишуваат од Перм, нека ме канат. И директорот ми се јавува, ми вика да почнеш со Лебедова. А, тоа, тогаш беше тоа. Тоа беше моментот што го дискутиравме дома. Ова е професионален настап, извини. Веќе. Да. Ова што го раскажа преска кога и се јавил одмор, више како прва професионална да, преска. Да, прв ангажман и беше тоа. И тоа го дискутиравме, тоа го дискутиравме Демек, дали во Бојшој да почне нели од доле од ансамбл, нормално, и да се развива постепено. А ако добие шанса се развие, значи тоа треба шанса да добиеш, нели може никош да не ја добиеш. На толку конкуренција, на такви балерини. Да, има шанса се пензионираш, никада не добиеш шанса. Или моментот тука ја канат, значи и даваат ведна шанса за прва улога. Значи тоа беше, ја тоа викам, Јуна кажа, не знам дали се случило на некоја друга балерина во светов, било кога. Значи и тоа да почне со Лебедов. Значи најтешката улога, најзахтевната улога. Најпозната. Тоа е бел и црн лебед, значи на 19 години да изиграш едно такво парче, прин технички страшно захтевно. Друго тоа се две улоги сосема различни по карактер. Да ги доловиш ти двете на 19 години без искуство. Тоа е, ја мислам дека само она може, никој друг. Мислам, тоа е стварно многу фасцинантно, да. И првин да поминеш тој стрес, да го поминеш, таа трема, тоа е огромна улога, значи не снимаш Лебедово езеро у Скопје. Башка тоа е шансата, притисокот што имаш шанса да се покажеш. Една шанса. Пред главните си. Да. Знаете кој притисок е? Тоа е страшно. Не знаем. Баш те прашав за нервите. Како се справуваш со треми, со возбуди, со такви работи. Па, затоа не секој може да биде прима валерина, затоа што стварно за ова треба јака психа. Кога си ја слушаш музиката и кога моментот готов излезе, нема назад, нема си одам дома, си се спакувам. И е лајф. Слушаш музиката и треба да излезеш. На таа нота. На таа нота.
публика, сите кјутат, гледаат во тебе, сама си, една си, ти си. Ке се види ако нешто се случи, паднеш, се исплашиш. Нема страв тука, искачеш и готово. Ама ја нема сите таа психа. Јас, например, едва и чекам да излезам. Ами ја нема сите работата с работа? И работата, да. По 12 сати на ден. Чекам малко, едва и чекам да излезам. Јас едва и чекам. Ти имаш контра, спротивно од трема. Мене на сцена ми е, таму се смирувам. Дома. Да. Да, таму си. Позади кулиси, сакам да сум на сцена. Да ме видат, да... Е, јас сум од тие... Ај, чао, си ти допе. Таа е разликата. Таа е разликата. Јас немам нерви такви, да. Јас сакам адреналин, сакам да ме гледаат. Убава ми е тоа мене. Тоа ме држи во живот. Од малечка е таква. Јас тоа викам на таа сцена, од малечка она ја носеше сцената. Че, редки са тие такви деца и... Го спомнавме Лебедово езеро повеќе пати и баш си имав и прашања за тоа. Значи имаме, ги набројај ти ги спомна, тие класичните се Орево Кршачка, Ромео, Дон Кихот, да. Ти кажи повеќе нормално. Да. Но Лебедово езеро одскокнува во било која ранг листа, во било кои раскажувања, биографии, тоа е број еден. Точно. Што толку ја прави Лебедово езеро број еден, испоред тебе и тебе и весници и книги и каде и да отворам ја Лебедово езеро беше, што ја прави толку специјално? Лебедово е најтешка представа, значи број еден најтешка представа. Извини, технички е, технички, физички захтевна? Не, значи, технички и физички многу захтевна, после представа не можеш да стоиш буквално, значи многу захтевна. И тука работата е што ти си лебед. Не си човек, не си принцеза, не си грофица, туку си лебед. Треба да имаш крила, не раце, треба да имаш лебедско вратче. Треба да погледнеш во водичка, не како човек да погледнеш, туку како лебед. Друго е, не си човек, треба да станеш лебед. Треба да убедиш публиката дека си лебед, и тоа лебед и бел и црн, значи добро ти лошо. Уите спрема ти такви, како спрема за тоа? Педагог, јас сум Русија. Русија те спрема. Да, работата е што бел лебед е нежен, кревок. Постои тако зборови. Да, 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 не, тамане, да, ми се меша русскиот. Да. Туку е нежен и после ти менјаат брзо шминка, облакаш црн и искаше црниот друг, скроз друг, друг карактер, друг карактер, лош, лут. Ова е филмов Black Swan, уствари со... Тоа е Black Swan. Како ми се убацуваш у наредно прашање? Тоа е, тоа го игра. Да, да, да. Така да најтешкото... Со си друга вакансија. Е што треба да си лебед. Е, тоа е најтешко. Ти не може секој. Ко прво, јас сега дознав дека истата балерина ги игра двете. Е, па тоа е тежината. И... Како оди представа? Представа е правилен збор? Да, представа. Као пола си белиот и пола си црниот или неколку пати ти треба да те прешминкуваат? Значи, кај нас три чина. Првиот чин е бел лебед. Излегувам јас во бела круничка, во бела пачка. Потоа завршува првиот, јас одам брзо, ми менјаат, стават црвен кармин, црни очи, така. Ме прават лоша, црн костим. Излегувам втор чин, веќе во другата улога, во црн лебед. Потоа, после втората, пак ставам бела корона, бела, ме пудрат, ме прават бела, излегувам пак како бела. И завршувам со бела. И така? Да. Аха, не се мешаат. Преска малку ти светна очите црниот, која го кажа. Тоа повеќе ти... Зошто? Интересно е тоа што јас во приватен живот, вака, во нормален живот, сум бел. Замежлива, тивка. Можам да видам, да. И затоа сите ми викаа, знаеш, црниот е малце... Друг карактер, треба да се смениш, а не знаме колку ќе можеш тоа да го направиш. А јас знам дека можам. Затоа што јас, сцена си на сцена јас се менувам тотално. Значи се менувам скроз. И кога сфатија сите дека мене дури црниот повеќе ми одел белиот, како е можно? Ами тоа те мотивира, најинтересно што кој ги кажат... Кој знае дали можеш ти сега црниот лебед да купуваш? Дојте сега да видите. Кој не може? Дојте сега да видите. Било која лоша улога која ќе ми дадат, и ми речете ме се, ај ќе видиме. Не знаеме дали не се надаве многу. Да, многу поинтересни, јас како не знаете, сега ќе видите. А дали си го осекјаш и како прилика и да си ослободиш некои можеби зачувани емоции? Јас во приватен живот не сум таква, не сум строга, не сум... А овде имам прилика да се отворам.
Значи, лоша, да бидам пола лоша, е глума, ама пола да. И не, пола да, и нешто си вистинско да, излегува. Си имам тоа темперамент. Тоа не е злобата, да. Туку е темпераментот што го имам. Да, да, да. Дозволено. Да, да, и можам се. Како та страст, та силната да, пасија. Да, да. Тоа сакам, да. Тоа е поинтересно, например, еве, него белиот. Белиот е нежен толку, нема некоја емоција. Црниот има милион емоција во секунда. Али уникатноста е тоа да можеш да играш и бел и црн, да можеш и за спаната убавица и гамзати, и да. Никија, и са вие не ги знаете толку ти улоги, меѓутоа тоа се такви контрасти, и обично, многу често, балерини, например, не изија специално за спаната убавица, тоа го игра супер и тука застанува се. Меѓутоа, да, стално на некоја нешто поише лежи, другото па и не баш. Да ти лежи се е... Тоа те одвојува од масата. Лежи, лежи или едноставно толку многу се имаш спремно, и лежи. Спремено и лежи. Да, и тука е више и талент, и да ти лежи и природно, она го има тоа глумачкото у себе. Значи, тоа е тоа што спаја у талент. Не само физички предиспозиции, него се и да се менуваш, и тоа да немаш трема, да те мотивира. Тоа, значи, се е тоа дека си роден на сцена. Енергијата што си ја видела на првата, точно, на втората. Точно, точно, точно. Значи, оно такво буцмасто, незаинтересирано дете, не неко кетно. Одеднаш гледам кокетно дете, значи, викам, што се деси, од кај дете во искоче? Мислам, тоа е тоа што она го појави на сцена, што не го очекував ни ја, што сум е мајка. Така да, она си го има тоа и тоа е талентот. Кажеш, роден си за тоа. Да, да, да. Тоа е тоа. Она си ја има уметноста во себе. Не е тука ни техника да. Толку, ни школа, колку све заедно. Значи, и школа джабе, ако го немаш, ако не го носиш тоа. Да, цел пакет. Од аспект на глума, са, дека спомнавме повеќе пати, очигледно, голем фактор е и глумата. Огромен, огромен. Ајде 10 сата, кршите прсти с глобови, дрипате, правите. Ајде имате естетики, учите музикалност, сигурно што и да е. Ова е како са трето школа, да. Глума. Точно. Колку време на тоа се троши, да, колку е, мислам, како, не знам, како трета професија ми е тоа, како, како па тоа сега се вежба и тренира и... Се заедно во театарот не вежбаме само на техниката. Глумата мислам дека не знам, па би ја ставила дури пред техниката. Подобро, не знам, да не направиш 5 пируети, да направиш 2, ама да имаш те, имаш глумата, емоција, да со душа да правиш нешто. Ние во театар го вежбаме и техниката ја вежбаме и глумата, каде да погледнеш. Сите движења во балетот имаат текст. Секој скокче, секој пирует, секој поглед има текст. Со движењата ние сакаме да кажеме нешто. И колку си ти подобар во тоа, колку си ти подобар во глумата, публиката повеќе разбира представата. Никогаш одиш на представа, ништо не разбираш. Тоа што и самата балерина не знае што игра. Што се случува да, тоа. Много, много е битно да знаеш што играш. Много е битно кога ти дадат улога, да отвориш интернет, да земеш книга да прочиташ, да истражиш се за таа улога. Каде си, што си, кој веќе, мораш да се спремиш. Значи, ти на тренинг, додека вежбаш, например, дел, еден да. Краток сегмент, едно движење. Го правиш со глума. Со секој пат, илјада пати, тој ден, илјада пати ќе го глумиш. Илјада пати треба да плачам, ќе плачам. Илјада пати тој ден. А треба илјада пати, ја враќаат по 100 пати. Мојот педагог ја да ме враќа илјада пати. Да, да, да. И нема ти без емоции да преш, ке да кажеш шо преш, излези ако не сакаш. И нема ден од немија. Да, нема ден. Денес не сум расположена. Да, не сум расположена да не сум, да. Да, ми, да сум весел. Не сум, не сакам да сум. Ама во сала влегувам, ако играм весела улога, морам да сум весела. Или ке ми кажат излези си, имаш врата. Чекаат 10 девојки на твоје место влезе. Да, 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 да. Значи, без ова мене ми беше врвот вашата професија. Ова е сега mind-blowing, човеч. Има многу балерини што не знаат што играат. И се гледа кој знае. Тоа допира. Ако го прават само движење празни, тоа се гледа. Ребедо Везеро, филмот е Black Swan. Сте го гледале? Нормално. Колку е близко до реалноста филмот? Па или имаше кажа, многу во Холивуд? Ми кажа на 30% е вистина. Да, да. Стварно, толку многу. Премногу е направено. Да. Премногу е... Не е така, ништо не е така. Тоа ривалствата, тоа... Не е така. Воопшто не е тоа така.
А технички тие актерки, ја читав дека како они ги изведувале повеќе. Не е точно. Не е точно. Не. Натали Портман и Мила Кунис има балерини кои за нив, како се викате, дублерки. Да, дублерки. Да, бе, за нив игра. Не, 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 ама ја апла прочитав дека они играле. Не, не, имаше делчиња кај што се они во типот на раца ќе поставати. Само се гледа. Се гледа, да. Вие си гледате. Да, да, више добро сработено како за актерки, меѓу тоа, да, се гледа. Уф, како боксу роки. Да, да, да. Сталоне е цело време, бе. Да. Сталоне е цело време. Техниката. Техниката. Се гледа, се гледа. Да, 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 добро. Кога прави таа со раците, кога го мало со раците, знаеш. Да, да, да. Така, ние си го препознаваме. Така го доживуваат они. Да, да, да. Е интересен за гледање. Има некои вистини, како вежбаат во сала, како директорот доаѓа ги гледа. Да, има некои вистини. Како Натали Портман или ги спрема шпиц патиките, да не се лизгаат. Се тоа да. Ама сите овие интриги нема такви. Да, се да го задрамат малце. Многу, да, многу црн, црн го направија филмот. Многу, многу, мислам, тежок за психа просто, а не... Да, па добро, мислам и тоа им беше валида целта, малку драма да има. Да, веројатно. Ама не е така, да кажа. Не е да тоа, окей. Окей, добро. От као го гледав, као го гледав, исто. Си решив, мора да дознам некој ден, шо е со филмот. Да, да. Ние бевме онака како... Прелера. Ние разбираме како е тоа. Скроз знам тоа. Ако ја да гледам, не знам, филм за атлетичари, го гледам Бред Пит трча, да, улето. Да, да, е па тоа. Или глуми таму, Бред Пит трча. Имате и балетско студио. Од кога е отворено? Од преклони. Така. Сега трета сезона ќе почнеме. Да, не бев сигурен, ама како да знаев дека е релативно ново. Ново. Предпоставувам ти си подиректно инволвирана. Да, затоа што сум тука, да. Физички сум присутна, поприсутна од неа, макар што и она, да, секогаш, мислам секогаш кога доаѓа, децата едва и чекаат да ја видат и ја користиме баш да им биде мотивација, значи многу многу добро им влија и незината приказна и незината фигура и појавност која ќе се појави во студио, децата фасцинирани. Како оно, како и кад визитинг професор, како тоа, спешал гестар, неколку часа сега имаме со прима. Да, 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 и многу им значи тоа. Значи, ако ја предпоставам, кога си завршила со, со твојата кариера? Па, да, добро, јас уште сум во театар, меѓутоа, да, не играм веќе, да, уште работам, уште играм груфици и кралици и така натаму, меѓутоа не сум да веќе толку ангажирана. Да, кога се остав малце послободно од театар, ја паралелно одев ке друга колечка во студио и таму држав часови, но некако желба ни беше на двете, приватно студио да се отвориме и баш да се вика арабеск, се вика, како над преварот, каде што беше Стефик, никако со арабеск. Да, со арабеск ни почна сцена, целата наша приказна и заедничка и незината кариера и се почна од таму арабеск. И сме многу емотивно врзани со, со тој чекор, чекор арабески, да, да, чекор. И оди убаво, имате групи повеќе, како оди сега? А, тоа што ме радува е дека ќе младите девојчиња има многу, многу голем интерес за балет и ќе гледам и колешки и други што држат студија, значи не сме ни единствени нормално, има многу, многу интерес ке децата. Е, сега ние на студијата се помена да им некако да, нели да направиме да засакаат децата балет, да, да се срекни таму, да, го, да ја научат основата на балетот, да, да ги научиме за тие некои здрави навики, бидејќи еве јас сега како педагог нивни по балет, сум да кажеме поголем авторитет него мајките што им се дома, и јас што ќе им кажам, тоа е закон. И тоа го користам, например, да им кажам како треба се хранат, да избегнуваат чоколадо, место чоколадо, урма и банани и тие работи. Да, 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 да. Сајам да кажам, студијата се баш онака добра основа и децата да го научат, да ги научат почетоците на балетот, да го засакат, утре нема сите да бидат балерини, тоа е факт. Меѓутоа ќе имаме, да кажеме, деца, односно млади луѓе со некаква уметничка основа, некои редовни посетители на театарот и така натаму, значи само бенефит има од тоа што само што ќе научат постурата да држат. И точно и тоа, значи многу корисно. Не мора повеќе тоа. Тука да застанат и дисциплинат. Да, да, а иначе факт е дека не може сите бидат балерини, што тоа е многу јасно, меѓутоа не може ништо да изгубат, може само да добијат. Аби како на фудбал кога ги праќаат, нема сите на Барселона завршат, ама ама така, тоа дете ќе се разликува од тоа што никош така, не отишла тренира и па тоа ништо. Е, да, ќе научи дека треба спортува, ќе научи да здраво така се храни, просто нема може без спорт, е така и ова.
Значи нема да може без да вежба нешто во иднина, така да тоа е по мене топла препорака за сите родители, машки, женски, да вучиња на спорт, на уметност, на вежбање, значи обавезно да имаат некаква активност. И викаш има голем интерес, како значително многу повеќе споредба со, например, твоите почетоци? Да, да. Значително повеќе. Има сега некако да кажам и модерно е, не знам. Mm-hmm. Децата се веројатно поангажирани и може да одат дури на премногу активности. Ке нас, мислам, моје време не беше тоа баш така, меѓутоа може и дека немавме, немаше студија. Ми колку значи, школи имало за балет? Да, имаше главното, државни, тоа студијата се некако во поново време, да кажем, снимени, ова, како концепт смислени, така да, мислам, супер е тоа, да можат од 4 години да почнат да се бават со нешто, некаква активност. Меѓутоа пак ќе кажам, ние сме тие што ја дават основата, а понатаму ако детето е талентирано, како што јас ја препознав Стефија, и тука имам неколку деца во кои препознавам големи таленти, да, зборам е, неколку, тие секако ги спремам за да ги насочам во школа. Значи, мора во државното балетско училиште се запишат ради дипломи, ради мора просто попрофесионално. Да, тоа е патот. А по, тоа е патот, а понатаму, дај Боже, мислам, уште повеќе балетини, балерини ни светот да имаме, мислам, тоа би била горда јас и... Имате конекциите. Имам. Да, да, апсолутно, за све што треба ќе помогнаме на сите. И друго што правите е што имате конкретен пример за успех. И не само успех, онака, површински, него што е потребно да се дојде до тој успех. Јас сум ненормално среќен што ние тука имаме прилика со повеќе такви личности да разговараме и секогаш ми текнува на Дарио, тоа е негов дрес. Дарио Ивановски, нема ни зашо, знаете, е маратонец кој што истрача светски резултат. Наш македонец, 24-5 години има Дарио. Чесио. И кога беше тука, ја и на него му кажав, ти си сега примерот за идните генерации. И сега и вие сте во некоја таа одговорна позиција да служите како пример за идните генерации. Да. Дали вие имавте македонски пример пред вас да следите како, како некои балерини и идоли, мислам очигледно, освен мајка ти, ама, дека не сум информиран, знаеш, во балетските кругови, кои се некои пред вас може би имиња што треба ги знаеме па, од македонски балерини? Ирина Ветерова. Да, Ирина Ветерова, кушевска професорката што спомна Стефи што работеше со неа, што е врв. Значи врвна професорка веќе во одминати години и не работи веќе нормално. Она, сите првинци, ке нас први балерини, од кенезина класа се скучени и таму искучена од кенезина класа Ирина Ветерова. Балерина прва што отида во странство и беше првенка таму, на во Германија, во Висбаден. Таму и остана сега во Министерство за култура работи, значи веќе е пензионирана од балет. Меѓутоа да кажаме прва балерина што успеа да се пробие таму и да игра први улоги. А што е интересно во врска со неа, значи тоа што мене ми е познато, дека она немала физикус, не знам каков, за балерина. И тука ќе нас во театар ја... Не ја многу зимале за сериозно, во смисол не ја сметале како потенцијал за првенка и не ја давале баш шанси, пошто била погојазна, пониска и така натаму, меѓутоа амбициозна и доста технички спремна и оди во Германија и таму ја прават и потенка и повисока. Мислам, ја прават добра прва балерина. Нејзината приказна, јас ја знам, меѓутоа не сме имале, како да кажам... Никој не ни помогнал или не насочил, некако да кажам, мајка или она или слично, за да ние го знаеме патот или слично. Просто јас, од што сум во таа професија и прилично доста се информирам и гледам како тоа функционира, така некако, ете, јас некако сметав дека го знам патот. Се покажа дека е исправен. Да, целта ми беше тоа што го кажи она, надпреварите, јас сметам правите професионални надпревари, да направиме разлика, значи тука почнуваат надпревари од секаков тип да се случуваат, први места сите да добиваат и слично, значи сите тоа, да, тоа не можам да го разберам, меѓутоа ај сваќам, јас моментот децата срекни, меѓутоа тука им се скривува сликата на децата, момент кога мислат дека сите се најдобри у балет, а тоа не е така и не само што не е така, него жално колку не е така. Нити е во нивна корист. Никако, значи апсолутно, тоа не го разбирам, меѓутоа ајде добро децата се срекни, тоа е.
целата поинта е надпреварите, тие професионалните се буквално први наотскочна даска во смисол многу треба да се вежба за да се стигне таму, за да се покажеш таму, тоа вежбање ти носи бенефит, точно и да не поминаш во втор круг или да не влезеш воопшто надпреварот, тоа што го вежбаш ќе ти остане сама да припрема, да. И плюс има шанси, значи, да те види некој квалитетен човек, во смисъл квалитетен, што е, не знам, што може да те повика во добра школа, директор на школа и слично. Значи, тоа е, мене бар ми изгледаше како најреална шанса некој да го препознае, ке не за тоа што јас го видов. Ако не го препознае, тогаш јас сум грешка. Значи, може да сум субјективна, да. Меѓутоа, шансите таму да те видат се многу поголеми него да останеш локал тука, не да се бавиш. Така да мене тоа ми беше најреално и тоа го форсирав, колку што тоа кошташе и не имавме проблеми многу и финансски све, јас го буткав буквално со глава од зид и се истеруваше некако. А да, арабеск надпреварот, како што кажа, она ни беше онака фокус, и ама ни беше нереално. И нешто што сакав интересно, ја те слушав кога зборуваш, интересно да кажам дека толку беа скептици сите, дури и јас да кажам е скептик. Не скептик, реална. Викам, Тефи, нема да се разочараш, значи знаеш кај одиме, доволно што те повика, тоа јас уште сум у шок. Значи, не очекувај многу се, да не се разочараш. Не, тоа надпревар каде што онака даваат награди, него просто може да не влезеш у втор круг и тоа е многу реално. И кога се спремавме, значи тој надпревар трае околу 2 недели и сега првиот круг, не знам, 2-3 дена, па пауза, па не знам. Ово трае тоа, да, се трае. Запреска, мислев, да. Не, многу, многу се, многу учесници има. И... Да, бе, ја го замислив две вечери. Не. Ајде, втор круг, утре. Не, 2 недели. И за тоа, например, исто треба средства, у смисла, за сместиш, хотели, да, па, се, убава, ја цела, да, да. Да, не. И авионска карта која купував, и се сите ми викаат, значи, купи за 3 дена за назад. А, да, не плаќај хотел. Значи, буквално сите, ама дури и јас се викам, што правам, јас се купувам авионска карта за 2 недели, сега викам, да, викам, јас сакам да помина, ама сега викам, дали сум реална малце, ама сепак. Јас ја купив картата авионска за на крај на надпреварот. Ти платив хотел за на крај на надпреварот, значи све тоа беше тешко. Имавме финансирија. Воопшто. И беше као нака, претеруваме малца, нема шанси тоа. Па ќе кажам, дури и јас, значи не ги критикувам луѓето што ми кажува, као, тај, малца, вредувате се, уредува. Нема шанси. Ама некако така, нешто у мене ми каже, можно и да остане до финале. И стварно, значи, моментите кога чекавме, резултатите да ги објават, значи, тоа беше онако... За сите кругови или за финале? За сите. Значи, првиот... Во финале не ви олесна, некако, шо напред? Да. Тури ше две недели. Да. Ама прв круг до втор, кој ја видов на список, ја викам, нема шанси, нешто не гледам добро. Три пати нешто да не гледам. Викам, Степе, се читаш? Значи, не возможно, не знам како ви кажам, пошто на кој ранг е тој надпревар, значи, не можам да ви објаснам. А она плюс беше најмал учесник во таа група, од 14 до 17. Yeah. А тие 3 години во балет, не знам како е. Многу. Осмолени, трета средно дете. Значи, е птен, голема разлика. И уште толку бев, онака... Не знам дали е прав момент, ама ние ќе одиме. И ќе се вратиме за 2 недели. Ти очигледно ги знаеш овие околности, одејки натака, осеќаш малце и притисок од околностите, као, леле сега, 2 недели тука, знаеш, не ефтино ова. Таков некој притисок дали осеќаш? Не осеќав таков притисок. Да, бев уште мала, јас разбирав. Ти си со визијата скоро стаму, човеч. Разбирав дека беше тешко финансиски, сема тогаш бев малце премала да го сватам до тоа, до толку сега. Што може и било добро? Да. Што може и било добро? Побошој, да. Тоа е понатак, тоа е понатак. Да, тоа. Ја тоа ви кажав на почеток, не знам ни дали се докажав, пошто ми летаат мислите, дека ми беше криво што не можеш да се фокусира само на вежбање, него требаше да се бави со тие секирации, од типот ќе можам ли да устанам. Значи, она вика се пробива, ја сметаат за најдобра таму, а да не знае дали ќе може да продолжи да заврши таму само ради тоа дали ќе имаме да платиме или не, тоа сваќав. Дел, значи делич. Сваќав дека може ќе мора да се вратам. Да, тука и тоа многу беше... Тука сум најдобра, супер, се оди,
Ама не знам, може ќе ми кажа. Тоа за мене исто беше голем притисок. Сикам, детето место да се фокусира и да ужива у животот, да зува што го постигнува сама, без никој да бутка, без врски, без татко грб, мајка грб, та, и тоа каде, да се занимава со такви некои детали, ама просто ета, може и тоа ја напри појака. И, да. Дефинитивно, тоа сакам да кажам. Да. Целиот разговор е еден вид преубава порака за било кој што не слуша, посебно може би некоја наредно девојче. Ама, еве, ако имаш некои зборови за инспирација на некоја 9 годишно девојче со граф моментално. За ручек. Секогаш викам, мора да имаш цел. И мора да го визуализираш тоа внатре во главата. Да се видиш дека го правиш тоа што го сакаш. Не само сакам и да бидеш храбар. Да одиш кон тоа, да се бориш, да газиш. И да не мислиш... А што ако не ми успе, тука што ако ми успе? Што и да сакаш во моментов сега, да отвориш ресторанче, кафич, не знам, студио, да станеш пилот, било што. Се што посакуваш е реално. Се е реално. Буквално се. И се можеш. И честно да се бориш. Значи, и да се бориш, храбро. Без да газиш преку лешеви, да, него честно. Да, храбро да се бориш, ама да се бориш. Да. Без интриги за врзлами, него да. Честно напред. Честно, да. Марија, Стефи, ми остваривте животна желба и сон. Огромно фала што дојдовте. Сигурен сум дека инспирирате цели генерации. И фала и на тебе што имаш воспитан оваква керка. Ја епизодава ќе ја чувам за мојата керка. Да си ја гледа редовно. Искрено ви го кажувам ова. Сакам ваков пример да следи. Со сите лекции што ги набројавте. Така што уште едно најдлабоко фала за се. Фала ви многу на поканата, многу ви убава тука. Така, да, ретко пријатно, да, супер, супер се поминавме и многу ни е драго што можеме ете да помогнеме, да мотивираме некого и така да послужиме како пример. Значи, незината приказна баш треба да... И баш ми е мило што ви е пријатно тука, тоа ни значи многу. Ни значи многу, фала, фала да, ете. Да, тоа е стварно интересно, беше, многу имаше желба за подкаст. Значи, концепт, ти, знаеш, годиш, ти да не замислиш да. Нешто, ти манифестираш да, сакала, да, нејкела. Да, а мене ми викам, многу сакам ваков концепт, некој, не кем такви штиркани емисија, пустота не викаат на такви, а она цело време со кочница. Да, викам, баш сакам со микрофонче вако убаво. Епа, баш ми е мило. Една пауза. Да. Фала ви многу. Поздрав. Фала и на вас. Чао.